Поранешниот фудбалер на Тетекс и Силекс, тетовецот Мирослав Атлески, веќе 7 години живее и гради тренерска кариера во Норвешка. Атлески ја пренесува состојбата со пандемијата на COVID-19 во Норвешка. Како Норвешка се справува со пандемијата на COVID-19? Дали има многу заболени, дали има многу починати? Па до сега да ти кажам дека доста добро се справува. До прошла недела имаше, до пред две недели имаше доста големен број на заболени. Меѓутоа овие две недели навака е намален за дупло е намален бројот на заболени. Така да почнува скоро да се каже дека да функционира скоро се нормално. Еве од 20 сега април се отвораат градинките, 27 планираат отворање на школите. Така да почнува некако да функционира се нормално. Има некои ограничувања на движењето, како кај нас еве има полициски час по 2-3 дена полициски час, па и секој ден од 4 сат попладне. Нема такви ограничувања тука за жал. Меѓутоа може би требало да има, али нема. Норвежаните се доста дисциплинани, може да се каже. Држат растојание, поготово старите не искачаат толку многу надвор. Тука како може да се каже се е дигитализирано, така да нема потреба да искочат надвор. Се скоро некои има доста и наручуваат храна што им се носи до своите домови, така да доста од постарите не искочат надвор. А и овие што искачат пазат, држат растојание, не се толку доближуваат едни до други. Така да. Дали има рестрикции во некои области, како еве кај наше, на пример, рестораните, кафеќите, казината, спортски обложувалници се затворени? Дали има таму некои дејности кои што не смеат да работаат во овој период? Да. Кафеќите и рестораните се затворени скоро еден месец. Поново се отвараат во сега на 27-ти отворот. Па нема толку движење таму во тие области, може да се каже. Има посебни мали кафетерии кои се отворени, меѓутоа не можеш да седнеш во нив, можеш да си земеш кафе и да се искочиш одма надвор. И на влезот внатре се гледа се држи растојание, има ставено на 2 метри над има ставено и си држат растојание луѓето. Си зема кафе, си зема нешто јадење и си искочи надвор. Што е со спортските објекти? Кај нас се затворени спортските објекти, дали рекреативците може да тренираат, теретаните, па и екипите дали може да тренираат? Теретаните се затворени додека екипите од прошла недела се пуштени да тренираат, меѓутоа се поделени во групи. Секој тренер има по 5 играчи во своја група и поделени се на теренот на 4 дела и се дели теренот. Доколку некоја екипа има 2 терени, се поделуваат на 2 терени. Еден тренер може да држи само 5 играчи на едно место. А што е со рекреативците? Смеја да джогираат, да се движат по паркови, по шуми? Слободно джогира. Слободно. За тоа е слободно, нема никакви забрани. И за нив важи истото дека не сме да бидат повеќе од 5? Да, точно. Исто важи. Исто важи и за сите и за обични луѓе што искачаат во парк, што шетаат вака. Само фамилија може што живи заедно, што живеат заедно, може да седат повеќе од 5 луѓе. Инаку други луѓе кои се собираат повеќе од 5, има полиција, има некои така луѓе што им кажуваат дека не е дозволено тоа. А има казни ако се прекршат тие правила? Има казни за тие што се во карантин. Доколку се прекрши тоа правило и доколку го фатат, има 4000 евра казна. Според информациите, норвешките власти веќе ги намалуваат рестриктивните мерки и животот полека се враќа во нормала.